тука пред владата на Република Македонија сме собрани заради тоа што ќе протестираме, ќе маршираме и ќе бдееме за Уставот на Република Македонија. Всушност, нашата граѓанска иницијатива „Ајде“ веќе неколку недели протестира и бара уставните судии да не донесат противуставна одлука за помилување на изборниот криминал и на други тешки криминали, односно да не бидат сојузници на власта и на режимот во она што претставува криминал и кршење на основните слободи, права, правдата во Република Македонија. Ќе биде ли ова мирен протест? Сите протести на „Ајде“ досега, како граѓански протести, биле мирни, без какви било инциденти, така што од наша страна можам да ви ветам дека ќе бидат мирни, демократски и нормално се онака како што било и досега и како што доликува на граѓански активисти. Каков е планот? Ќе одите ли сепак пред Уставниот суд, бидејќи таму се контрадемонстрантите? Ние ќе одиме и заради тоа имаме и барање до контрапротестантите, бидејќи нашиот протест беше најавен, исто така беше и пријавен во МВР и мислиме дека апсолутно е незаконски поставувањето и однесувањето на контрапротестантите кои што го имаме цел ден денеска и затоа бараме тие да се повлечат, односно организаторите да понесат одговорност и да се однесуваат одговорно и да се повлечат. Бараме од МВР да ни обезбеди услови да стигнеме до Уставниот суд и исто така бараме да поднесе кривични пријави за оние кои што го најави и кои што се организатори на контрапротестот.